Добар ден, гледате Аргумент. Добар ден и за мојот гостин, Александар Новаковски. Фала на поканата. Вие сте адвокат, поранешен генерален секретар на Собранието, председател на ДИК. Да. И говориме за судството. Веќе најавив во вестите привирањата во судството. Еве, американската амбасадорка Агелер денеска како вели за интерпелацијата на 5 членови на судскиот совет. Не можам да коментирам, ги следиме одблиску процесите, но сепак коментарот, пораката низина е јасна. За секој од овие случаи најважно е да се следи законот, да се следи со почитување и транспарентен, за да биде јасен пред сите оние кои го наблюдуваат. Која беше поентата воопшто да има интерпелација ако тие не се повлекуваат? Морам да кажам прво, мојот став не е изграден сега, но сега ќе дополнам со интерпелацијата. И секогаш јавност после таа сцена кога имаше во Републичкиот судски совет, кога нели председател, подпредседател има меѓусебни одземања на говор. Да. Јас веднаш сметав дека треба да се поднесат оставка сите. Не ради тоа што се нестручни, него поради тоа што веќе во едно такво тело не треба да постојат такви недоразбирања. Тоа не е некоја комисија каде се партиски членови, него едноставно самиот факт и народот што го виде тоа, а имајќи го во предвид и рейтингот во судството, доблесно беше да се повлечат и да ја вршат функцијата додека не се изберат други. Но тие не се повлекуваат. Не, тогаш зборам, сега ќе продолжам. Да, добро. И тогаш во ред не се повлекуваат од различни изговори, но ево се види дека и сега, кога има некоја иницијатива, добро знаеме дека интерпелацијата не е задолжителна, по нејзе се води заклучок, се изразува недоверба, дали има влијанија или не, да не се правиме дека не има влијанија партиски, тоа кој ќе Тие се бирани во Собранието. Кој ќе го каже тоа, мислам дека се лаже. Тогаш што дадоја оставка двајца суди, искусни, професионалци. Значи, јас добив дојам дека не сакаат да бидат во тоа тело, за да отворат простор за други, бидејќи тука беа пореметени односно. Но сега, после интерпелацијата, повторно имаме изјави. Тоа не доликува, ако видите вие друг судски совет, тоа, иако неговите седници се јавни, каде ги изнесуваат своите ставови, но мора да го испочитуваш Собранието, таму сте избрани, Собранието е законодавна власт, и тој само мислам еден од членовите оде да ја образложи, да одговори по интерпелацијата. Но и тоа заврши. И сега останува заклучокот и останува прашањето што понатака. Состојбите во судството се не се добри. Значи, јас да кажувам, пошто го практикувам тоа преку адвокатурата, тука не кажувам за судиите, не кажувам за обвинителство. Генерално сите говорите? Генерално и Добро. адвокатите и сите, во ситуација сме кога сметам дека не само што нема да одиме над 2%, него може да остане тука и подолу. Значи, што се случува, како се случува, мора да се направи брзи некои реформи, брзо да се некое тело паралелно не се прави, но судскиот совет, ако го прашате, секогаш ќе вика, ние сме стручни, ние работиме според словото. Немаме доверба. Немаат граѓаните доверба. Не знам зашто се води ине. Дали ќе завршил мандатот за 9 месеци, дали за 7, тоа не е битно. Па не се месеци во прашање, ве 2027. Не, така слушнав за некој. Не 2027 Тања Чанчарова, например, и завршува мандатот. Па видите, јас ги познавам. Мислам сите да не се свати дека лично. Јас сметам дека треба да има промени. Потешко ќе оди со судите кои се избирани, но
дека треба нешто да се направи, значи секој функционер кој ќе дојде на функција треба да знае дека има моменти кога не мора да се причи на тие да се покаже доблест и не е тоа слабост и да се замине. Но овде се остава печатот дека мора да се остане по секоја цена, за да се чува местото, платата. Тако, И апанажата, конечно, не ја тако заборавајте. дојам добиваат граѓаните. Да. Јас секој ден се движам, плюс то, самото изразување некојаш на недоверба од страна на повеќе институции, треба да ве замисли. Ситуацијата треба да се разреши. Значи, имаме проблем голем, ево имаме ние, например, изјави на премиерот секој ден поврзани со одредени правосудни органи. Да. И сега, јас не можам да ги ценам сите поединечно, али има некои што ги знам, точно. И сега, не можеме да се правиме неми на некои работи, например, дека не се мешаме во судството, кога гледаме дека ти оди надолу работава. Но нема, пак ќе кажам, немаше поента воопшто таа интерпелација и СДСМ вели дека е опасен упат и дека е преседан овој упат во судската власт. Што ќе добие ВМРО ДПМН со оваа интерпелација? ВМРО дојде на оваа власт со голема доверба од граѓаните. Значи, граѓаните апсолутно покажаја дека сите грешки што ги направи СДСМ ги плати на овие избори. Да. Незапаметено 18 пратеници. Да. Сега, во овој случај, почнато е од некаде да се инсталираат тие инсталации во судството кои секој знае од каде доаѓале и како се инфилтрирани. И сега ние ќе кажеме дека се тие независни професионалци. Не знам како тоа може да се правиме кога вие знаете дека некој се ставени исклучиво со партиска одлука. Ама и сега ќе биде со партиска одлука. И секогаш. Затоа викам, да. Ама треба ли тој закон за судскиот совет за именување да биде сменет? Тоа јас го зборувам. Да. Тоа треба Како исто. треба? Какви промени треба тука треба да има? да се направи промена, например, ето како што беше избор од некој строг во антикорупцијска. Јас ги слушав тие јавни презентации, испитувања. Hearing. Пак покажа дека сепак се избра далеку луѓе, професионалци кои немаат некоја длабока поврзаност. Добро, имаше и земање едно на Снежана Чемиловска од НЦМС. Да се не сум во детали запознат. Да, имаше. Али ВМРО дојде со тоа обеќање. И сега останува прашањето, ќе останеме во оваа ситуација? Нема да носиме закон. Треба да седнат сите заедно и да стават точка веќе на политичката еволвираност. Јас не очекувам, верувајте дека, но ако дојде до таа ситуација и ако се реагираат органите, ќе видите дека нема да биде лесно. Да некој така слободно крене телефон, видите вака, видите тоа. Тоа тешко може да се... Не, може. Јас ви кажувам дека постои начин. Кој е начинот? Кој е начинот? Начинот е да најдете луѓе со кредибилитет, кои имаат голема отпорност на тоа, ама не да ги земите тие луѓе затоа што не ви одговараат и нема да ве послушаат. Овде напредуваат луѓе кои се строги послушници. Тие ќе кажат не може тој човек, тој ако му се јавиме нема да послуша. Тоа јавно се зборува. И затоа беше тоа дека ќе се, не знам како што беше целта на интерпелацијата, тие си знаат, али сега доаѓаме во една ситуација кога после изјавите дека нема да дадат оставки, се доаѓа во една стварно уште потешка ситуација, во која треба да се изнајде начин кој нема
некое законско решение, кое и тоа нема логика, затоа треба да има измени во изборот и во разрешувањето. Не може да постои ниту еден именуван, избран функционер кој нема одговорност. Освен, како што пишува, дисциплинска постапка, која треба да се води во републичкиот, кој ќе води дисциплинска постапка? Да, нема дисциплински постапки. Јас ви кажувам дека најотворено зборувам, дека вистина ситуацијата не е добра. Јас сум бил и на тие функции кои ги споменавте, но јас сум од 90-та во овие води, 93-та сум остоен адвокат, ситуацијата не е добра. Добро, но во јуни доаѓа закон за судски совет. Зошто не почека ВМРО ДПМН, барем до јуни, да се донесе тој нов закон? Зошто беше итно сега овие интерпелации кои не служат ништо? И никому. Не сум во текст, стварно, може би, ево, да кажеме дека, како би заклучил, дека можда сметале дека ќе се повлечат некои, ако имаат притисоци, треба јавно, тие се членови на Републички судски совет, ако имаат притисоци, треба да се кажат, имаме притисоци и ние сме отпорни на притисоците и сега по словото на законот и не даваме оставка. Не е така. Знаеме кој од каде е дојден. Сите знаеме. Кои имаме одредени релации во тие кругови. Не можете вие практичарите ги знаат работите. Точно, и тие случаи кои беа во скоро време споменати за некои одлуки, тоа е вистина. Како можам јас да го негирам тоа, кога знам дека... На кои одлуки мислите? Па имаше некоја изјава, зашто овај куќен притвор, зашто овај активен притвор. За Јачовски па имаше говорите? зашто некој надвор, зашто некој останал. Да. Што мислите вие, дека тие се така случајни, не се присуди. Да. Ако јас имам информации, сигурно ги има, премиерот мора да ги има тие информации. Не знам како да ви обяснам. Не ова мој нов став сега. Јас сум отпорен на партиски навреди, сум ги доживувал и кога требало и кога не требало. Значи, во случајов на вистина нешто треба да се превземе. Имате суди кои деноно работат, значи стварно работат. И нормално обемни, тешки случаи со голем материјал доказен. Тие луѓе никој не ги споменува, тие си работат. Тие молчат, видете. Тие не напредуваат, нема што да зборуваат. Зошто да не зборуваат? Видите се. Тие се дел од власта, имаат и обврска и одговорност да говорат. Зошто би молчале? Дали сте виделе судија од тој ранг да излезе и да дава изјави интервјуа? Нема шанс. Зошто да нема шанс? Па нема, во другите земји тоа не го сум го видел. Добро. Извините, ама не сум го видел. А тие не да молчат, тие можат да го кажат тоа, има здруженија, има некои пример во основен суд. Можат каде, али потоа тоа друг ќе си го каже во јавност. Да. Може да истапи председателот на судот. Добро, ама твојата професија и интегритетот да го ги бранат... На што личи секој судија кој изјавува се изјави, верувајте. Да се борат за државата, конечно, за демократијата. Јас мислам за собствениот интегритет на професијата, да апелираат, да алармираат. Добро? Тие има голем дел кои професионално си ги обувуваат, ги носат одлуките според словото на законот. И сега имате мал дел кој сето тоа го прави да изгледа на друг начин и влијае на овој рейтинг. Верувајте дека е така. Значи, напредуваат некои кои ако не сакаат со име и презиме, можат и анонимно да излезат. И тоа го прават. Јас ви уверувам дека го прават. Предпоставувам, иначе, например, сега не може некои си заминаа во пензија, професионалци и пример од граѓанските судови не успеа да стигнат ни до апелационен суд. Не зборам за овој момент. Да. Зборам не за овој избор сега, пошто не ги знам тие кои се избрани, не сакам да ги коментирам, може би се
стварно стручни и професионалци и независни. Но вие предходно во секој период имавте директна инволвираност на власта предходна, директна инволвираност на власта која беше предходно од ВМРО, мешање во судството. Да. И тоа имавме Така нареченото сваровско начин судство. како да го видим. Да. И сега на основа на тоа да кажете дека ние сега станавме професионалци. Па ти не доаѓаш во апелационен суд да учиш. Ти треба да раздаваш право. Ти си на повисоко. Да. Да ги исправаш грешките. На пониските судови, да. И сега замислите, ова сега ве. Вие имате врховни суди, имате апелациони судови и све. И сега, дали мислите дека може некој кој може да е најобразован, ја нема титулата, нема некој искуство во тие работи, да оценува судија на Врховен суд? А тоа се случува. Не да се случува или на апелации. Да. Извините, ама тоа не е допуштено. Вие гледате Врховен суд на Соединетите Американски држави, функциите им се до крај на живот. Иако се предлагани од председателот, пошто нема уставен суд, ама нивниот рейтинг не дозволува да те донесат нека одлука за која не мислат дека се. Кога сте судија, прво што треба, да знаете дека ќе ви се ограничени некои слободи. Така? Да. Не можете вие со секого да седите. И тоа го почитуваат. Јас не ви зборувам не. Значи, тоа е прифаќање на функција и тогаш имаш ограничување. Ако сакаш судија, така ќе живееш. Да. Ако сакаш да си министер на некое министерство, ќе имаш обезбедување, затоа што... Па и таму има ограничување, апсолутно. Апсолутно. Да, да. Немаше конкретни забелешки, прецизни конкретни забелешки при интерпелацијата, еве на сите од овие 5 членови. Тоа беа ги некакви генерални. Говорам во собранието, кога ги образложуваа причините за барање на интерпелација. Верувам дека... Треба да бидат, кој е вашиот став? Верувам дека ниту можело да има. Значи, видите, не може пратениците да добиваат податоци од некои извори и да ги презентираат и да ги толкуваат пред судите. Тоа е недозволено. Добро. Така да и тешко ќе дојдете до некоја неправилност која тие направиле. Како ќе образложите зошто барате интерпелација? Зошто гласате за интерпелација? Интерпелацијата носи заклучок. И сега се дискутира во еден ден, не е 5 дена. Имате право да поднесете интерпелација према секој јавен функционер. Дури пишува дека може интерпелација и према други државни органи. Значи, не сме иземени ние сите кои сме биле на функција од интерпелација. Велите дека може интерпелација Може. за суди? Јас мислам може. Судскиот совет. Може. Аха. Но знаете Добро. дека интерпелациите не обврзуваат. Да. Но може. Ево, прочитајте го членот, ќе видите. Да, вчера на емисијата го толкуваше и Жане Не Каневска. може различно да го толкуваме сите. Добро. Јас сум бил генерален секретар, не е сменет уставот во тој дел, не е сменет деловникот за Судиите работа ги во дефинирате собранието. како јавни функционери. Судиите ги... Не. Добро? Јас зборам за Републички членовите. судски совет членови, не за зборам за членовите, суди. за овие членови. Сигурен сум во тоа. А што се ако не се тоа? Ги дефинирате како јавни функционери. Добро? А што се кажете? Не ве прашувам. Вон законот се. Прашувам. Не ве прашувам, ево. Например, Има различни толкувања заради знаеш тоа. што, Ве нема да прашувам чекате вие кривична одговорност на член на судски совет, за да може да поведите дисциплинска постапка, па додека се утврди кривичната, тоа веќе стварно не ни мислам дека може да има кривична одговорност, не зборувам за нив лично. Зборувам за состав на Републички судски совет, мора да има некоја контрола.
Не, тука, имаат контрола, но говориме за од кого имаат интерпелација. контрола? Еве од собранието. Со нивниот извештај, не е ли тоа контрола? Да. Ама толку е. Да. Значи, зборов ми е законот не дозволува од судски совет понатака да се расправа, освен да им се покрене дисциплинска постапка. И со интерпелацијата не И сега добиваат видите ништо. тоа. Ако вие викате дека ако дисциплинска постапка се утврди дека имам грешки, Да. Но со интерпелацијата ве молам, не се решава ништо. Дајте малку дека секој свати дека не значи дека нестручно работа. Така? Да. Него ситуацијата е кога видите, например, ако имате недоверба, како ќе се извлечете од тоа, ако не се покаже разбирање од самите нив? Да. Добро. Како ќе го разрешите? Не разбирам. Значи, Ама преку интерпелација нема да го разрешите. нема, ама треба Тогаш да се... зошто воопшто интерпелација? Добро, сега тука не навлекнам, тоа се Да, политички одлуки, верувај. Кога има за политичари интерпелација, тоа е веќе друга. Кажете ми само околу Уставниот суд и најавата на Европскиот фронт, предводена од Дуи Нели, најавуваат интерпелација на уставните суди заради законот, реагирајќи за законот за употреба на јазиците. И уставните суди велат дека не може интерпелација. Тука мислам дека е јасен и уставот и дека не може тоа да се поднесе. Према Тие тука не се јавни функционери? Не, те се суди на Уставен суд. Добро, а членовите на судскиот совет ги видите, дефинирате како јавни функционери. Вака, членовите кога стануваат Јавни членови на Републички судски совет, тие имат и во нивниот состав е на суди. Да. Ова интерпелација не е према суди. На суд, добро, во ред на членовите. Да се разбериме. Но ова е сосема сосема различно. Јас не сум различно. поменал мојот став. Немојте, значи точно изјавив, тогаш ако имаше некој доблес, како што некој си заминаја, зашто тие сгрешија нешто? Двајцата судии кои си замена. Ти дадоја оставки. Да. Во тој момент кога не можеа да и предпоставувам да го издржат тоа што се случуваше таму, пред јавна сцена, па видите, тоа е недозволено од нас, во судница не ни се случува тоа. Добро, на крај сме на ова интервју. Благодарам Новаковски. Благодарам за поканата. Благодарам што не гледавте, пријатно.